Мораме итно и сите да действуваме во справувањето со причините и загрозувачите на Охридскиот регион, истакна Министерката за култура Костадиновска Стојчевска. Значително намален бројот на предвремено родени бебиња во земјава, низ за знаменитости во Охрид обоени во виолетова боја. Тактичко показна вежба на антитерористичката единица Тигар од канало Студенчишта кон пешачката патека денес и утре. Охрид ќе биде домаќин на првиот конгрес на Нуркачи во Државава на 3 и 4 ноември. Времето утре промелево облачно и температура од 9 до 16 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјуз.